Кука Наљановски и Јовица Јованчев, најдобрите маратонци во Македонија во недела попладне. Јас држам злато тука. Ова е што току освоеното прво место на полумаратонот кој се одржа изутринава. Така, тоа беше полумаратон во чест на прерано загинатиот наш маратонец Горан Стојанов, кој што трагично го загуби својот живот во една сообраќајна несреќа пред 3 години. И во негова чест, веќе трета година поред, се одржува еден меморијален полумаратон. Ја трчав денеска и победив на тој. Јоцо трчаше ултрамаратон, а исто така и маратонима. Кога се слушнавме вчера, да се договориме за емисијата, прашав какви ти се обврските, рече, ке истрчам на маратонот, ке освојам прво место и ке додам ка вас во емисија, не се секире, нема да закаснам. Така, така. От каде таа самодоверба? После сите овие награди, сите можни први места во Македонија? Така, па да. Ете, оваа година и преходната, и во последните неколку години имам најдобри времења на 5 км, на 10 и на полумаратон. Во моментов на тие дисциплини немам конкуренција. И од таму и таа самодоверба, затоа што оваа година ми е и најдобра во мојата кариера, значи освоив се што можев да освоам на нашите простори и затоа утрамаратонецот како се насмевнува. Да, во моите дисциплини, да. И од таму бидејќи напорно тренираме, пазиме на исхрана, сите компоненти што се неопходни за успех во спортот, ги исполнуваме, формата е на високо ниво и затоа беше и таа самоувереност за денешната трка. Само да кажам дека ова не е ни третина од наградите кои ти ги имаш дома, така? Да, имаме многу повеќе. Кој е предизвикот во маратонското трчање? Па предизвикот кај мене лично, значи и трчањето, не само маратонско, значи да спортуваме, да уживаме, значи пред се јас бидејќи трчам по планина, мене ми е пред се да уживам во природата. Тренираме, значи сите тренинзи, сите трки ни се, значи од задоволство, значи јас не тренирам затоа што морам денес да тренирам, значи секој тренинг се ни представува задоволство, така да пред се за мене природата е најуедно и да се наоѓаме во природа, што повеќе може. Многу внимание привлече трката од Швајцарија до Франција. Колку часа? 72, ако не се лажам. Така, трката беше околу врвот Монблан. Стартот беше во Франција, се поминува преку Италија, Швајцарија и повторно во Шамони, Франција. Значи, околу Монблан не се трча на врвот. Трката е со должина 168 км, со вкупно висинско искачување и спуштање од 9.500 метри. Тајм лимитот значи за трката беше 46 часа. Значи требаше за 46 часа да се заврши трката, со тоа што во меѓувреме на 50 на 70 км има и други тајм лимити, меѓутоа јас успеав за 32 часа и 40 минути да завршам, да влезам, да. Тоа е од Стара планина од Србија. Предходно тоа во крајот на јуни, таму беше 120 км. Значи успеав меѓу првите 200 да влеземе на 189-то место. Во Франција, ова е на љуботен на нашиот врв на тренинг. Како е совладуваш таа разлика? И температурна, и... Да, температурна има, бидејќи стартот е, да речем, во Франција беше попладне, се трча цела ноќ, другиот ден беше убаво време, тоа беше сонце, така да... Мора да имаш тоа опрема некоја минимална, која што шушкави се или таква работа, за да те заштити ноќта од невреме и од такви работи. Имавме среќа, само 4-5 часа ни врнеше дошт, не беше подолго. Така да малце накиснавме, си сушивме, се тренинг. Значи, тоа е дело тренинг, да трчаме по дошт, по невреме, мора за да... Светлана се викаше девојката која што исто така да, ми правеше. Да, бевме тројца, јас, Жикица и Светлана. Жикица заврши 37 часа и 46 минути. И сме првите македонци кои што ја завршивме целата трка. Светлана заврши за 44 часа и некоја минута. Она е по првата девојка од Македонија која што успеа да заврши таа трка, која што важи за една од најтешките и најпрестижни трка во светот, значи како Вимболдон што е во тенисот. Како Тур де Франс. Да, како Тур де Франс е. Така и оваа трка има и други трки, може да има и некоја подолга и потешка, меѓутоа нова е најпрестижна. Тука доаѓаат генерално најдобрите во овој спорт.